zagrli me odobrata. Avalon produkcija, vi go predstavuva najdobri od vokal na Balkanot. Massimo, so dva super ekskluzivni koncerta po Македонската опера и балет на 17 и 18 февруари. Влезниците се веќе во продажба преку продажната мрежа на Купи карти за се. Човек од глас во досега наинтимно издание во Скопје. Не пропуштајте. Авалон продукција.